ги оставивме мускулите на село. Ги оставивме легендите, ливадите, лошините, зареците, клетвите, благословиите. Дотековме како пролетен порој од ненадеж. За да му станеме квасец на градот. За да му станеме озон на градот. За да му станеме фермент на градот. За да го помакедончиме Скопје. Е, Македонио, малодушна и кибарна, кај ти е без нас алот? Дотековме во град по весници. По струја, по телевизори, по стадиони, по кина, по бањи домашни, по чисти клозети, по тротоари. Дојдовме за да дринчиме секој први пред благајните. Дотековме, дотрчавме, доклинкавме. Е, Македонио, кај ти е без нас алот? Ој, Македонио, градска и социјалистичка. Натема ти го селото обескозено, обезлудено, како по чума, по морја. Ај, Македонио, со пет епископии и 1000 икони испокрадени. Ај, Македонио, со сојузни министри и судбина на периферија. Ај, Македонио, со јоги душеци, со терени за скијање, со пленуми, со црква автокефална, со дела самоуправни, со штедни книжки, со приватни земјоделци, со коли половни, со сметки девизни, со дефицитарно осигурување, со први домати во републиката. Со 14 академици, со безброј политичари, со ефтин зеленчук, со таа налва, со голем број дипломи и со ниски плати, со две затворени граници, со трета хипокритска и четврта замислена. Ај, Македонио, на конкурси и конгреси, на два и линдена и филмови нетитлувани на македонски. Ај, Македонио, пленумска, синдикална, од лани уште синодална, автокефална, колку ќе биде платен тутун од годинава? Колку кредит ќе ведат банките? Колку ли уште приватни крчми ќе отвориме? Колку девизи надвор ќе депонираме? Ај, Македонио, со голем број неписмени, со Академија на науките и уметностите, со беспрекорна грижа за народностите, со мал тираж на вестници, со многу пензии, колку на вистина ќе биде платен тутунот? Македонио, кај ти се селата мијачки? Кај се помаците, кај се ветроса? Кај се егејците? Кај се витоса? Ој, Македонио, распослана од Узбекистан до Анадолија, Канада и Австралија, од Балтик до Карпатите, до Немајкаде, до Глувшина Дупка, до канцелариите на бюрократите. Ој, Македонио, не пати за патакос? Многу што уште ќе доживееме. Ој, Македонио, пусти го родот нек се растура. Не баре семето хамово. Не баре проколнатици. Живите треба да живеат, мртвите ќе починуваат, а безработните ќе трагаат по работа. Македонио, науми почит кон мртвите. Збери ги коските на своите закупеници, коските Мисирковите, коските Цепенковите, коските Ѓорче Петровите, прибери ги во Скопје, покрај Гоцевите, покрај Најсветите и крени крајнив паметник на нерородениот македонец. Ој, Македонио, колку ли уште ни треба за да те домакедончиме?